На средби најавени за вторник, премиерот Зоран Заев ке се обиде да ја добие поддршката од двајцата лидери на АБС и Алијанса за албанците за уставните измени. Но Касами и Села на маса ставаат аманмани, кои според делот аналитичарите се скандалозни. Мора да се констатира дека овие барања на албанците не се случајни, имаат повеќе димензии. Првата димензија е што тие крајно безобразни, меѓутоа и логични, бидејќи тие се свесни и гледат дека се брише, се уништува македонскиот народ и македонскиот карактер на државата и сметаат дека сега му е мајката да ги завршат и сите, своји интереси. Мислам дека втората и уште поважна карактеристика и димензија е тоа што грците веќе скоро јавно кажаат дека сакаат амандмани на договорот и барањата на албанците се де факто промена на договорот, односно промена на клучна карактеристика за која, со која се фалеа нашите политичари. Мислам дека барањата на албанските партии во овој период треба да бидат ставени на страна. Не затоа што премногу долго чекаат и било што друго, туку затоа што едноставно заокружуваме тридеценијски процес кој што во оваа фаза, барем од наша страна, не треба да биде доведен во прашање со ништо. Реагира и научната фела. Академик Катица Ќулавкова на Твитер пишува дека барањата на албанскиот блок се негација на македонскиот идентитет. Немало и нема да има поголема негација на македонскиот идентитет од онаа што ја прават денес партиите од албанскиот блок во Република Македонија. И преспанскиот е минорен во однос на нивниот радикализам. Попуштањето значи капитулација на легитимните права на македонците, диктатура на малцинството, пишува академик Ќулавкова на Твитер. Касами пред премиерот Заев на средбата во петокот на маса ги стави аманманите со кои се предлага да се избрише зборот македонско од дописот за државјанството и да стои само граѓани на Република Северна Македонија во пасошите на припадниците на етничките заедници, како и аманмани со кои албанскиот јазик би бил службен на целата територија. Државата да се грижи подеднакво за граѓаните од сите етнички заедници кои живеат надвор од незините граници. Преседателот на државата да не може да го блокира донесувањето на законите со неподпишување и Охридскиот рамковен договор да биде дел од преамбулата на Уставот. Од Алијанса за албанците поднесуваат 7 аманмани со кои албанскиот јазик би се изедначил со македонскиот во Уставот и би станал втор службен јазик. Се бара да се избрише процентуалната застапеност од 20% како услов за користење на одредени права и да се замени со зборовите значителна застапеност. Со еден од аманманите се предлага во продолжение на самостојна суверена да се додаде и мултиетничка. Од партијата на Села вела дека со овие аманмани сакаат да се потврди мултиетничкиот карактер на државата.